Наметнува ли македонската влада информација дека земјава е во безбедносен ризик? Шефот на дипломатијата Бујар Османи повторно ја прозва Европската Унија да го стави фокусот на Западен Балкан, оти проширувањето веќе не било политичко, туку безбедносно прашање. Откако директно беше прашан дали ваквата реторика отвара простор за страв, се правда дека Македонија во моментов не била под безбедносна закана. Имајќи го предвид контекстот, имајќи ги предвид односите помеѓу земјите во регионот, отворените прашања, руското влијание присутно во регионот, регионалните чинители кои што се повеќе се наклонуваат кон национализмот на сметка на европската перспектива. Сето тоа дава доволно аргументи за да бидеме внимателни. И затоа ние сметаме дека отвореното прашање, односно блокирањето на пристапниот процес на Северна Македонија и Албанија, додава на палетата на отворени прашања во регионот. Османи одбегнува директно да одговори дали по изјавата на евроамбасадорот Гир, кој направи паралела меѓу случувањата во Украина и она што значи односи помеѓу Македонија и Бугарија, значи дека Брисел ги прифатил бугарските барања. Министерот за надворешни работи нема ниту одговор дали ќе им предочи на бугарските челници за острата реторика која користи Бугарија во билатералниот спор, исто како што и Русија го правеше тоа за да ја оправда инвазијата во Украина, односно додека ја осудуваат војната инвазија, ја спроведуваат истата агресивна реторика кон Македонија. Наместо конкретен одговор, Османи вели дека нашите позиции биле јасни и признаени кај земјите членки. Не треба да се разгледа ова од перспектива на тоа дека ЕУ и Република Бугарија можат нешто да се договорат без нас. Ние одлучуваме, Република Бугарија одлучува, ние сме влезени во едни динамични разговори со цел да ги надминеме овие прашања во интерес на европската перспектива на регионот, што сметам дека е од стратешко значење на Република Бугарија. Ако во Минхен се договорија заеднички да известат Европската Унија дека ние како Македонија сме подготвени на отстапки за да се надмине спорот со Бугарија, Османи сега вели дека Унијата не била страна во спорот кој што се води. Па оттука не можеле Бугарија, која е членка на Унијата, и официјален Брисел да се договорат додека не сме биле прашани ние. Секоја промена на динамиката во регионот требало да почне од нас, уверува Османи. Оптимист бил дека до јуни може да дојде до почнување на преговорите со Европската Унија, ама не сакал да прецизира датум.